Се уште е мистерија зошто се урна рускиот патнички авион на Синајскиот полуостров. Во недостаток на официјални информации се шират различни верзии. Она што е познато е дека авионот експлодирал во воздух, бидејќи делови од него се расфрлани во радиус од 20 километри. Со пилотот Кирил Каевски, кој има илјадници часови минати во воздух, разговаравме за можните причини кои ја предизвикале експлозијата на авионот на висина од 11.000 метри 23 минути по полетувањето. Веројатно се случила некоја голема хаварија или се случила експлозија која може да биде предизвикана од бомба или авионот едноставно се распаднал во воздух, што е малце веројатно, затоа што на висината на крстарење силите кои влијат на авионот се минимални. Така да не можел да се распадне само од себе. Поред Каевски, симптоматично и зошто пилотите не алармирале дека имаат проблем. Во денешно време, кога технологијата, особено кај русите, на највисоко ниво, капетанот на авионот би можел да испрати SOS сигнал и во Русија, но такво ништо не е сторено. Сега индикативно е зошто пилотите не комуницирале ниту со готовата за летење, ниту го поставиле на транспондерот потребниот код кој му кажува дека авионот во опасност. Тоа може да се случи под повеќе причини. Може една причина да биде киднапирани пилотите онеспособени. Меѓутоа, ако било така, киднаперите не би се убиле самите. Во авионот се и киднаперите, нели? Можно и стаклото на кабината да се распрснало, ги онеспособило пилотите и авионот се срушило. Иначе, ако моторите едниот или обата откажале, тогаш имале пилотите доволно време да преземат действија, да авионот евентуално го слетат во пустињата или да преземат некои други мерки и да обовестат контролата летење и својата компанија како вид на проблем имат. Тврдењата дека авионот бил соборен од исламската држава веднаш беа отфрлени од руските власти. Исто така не е веродостојна ни изјавата на сопругата на еден од пилотите дека тој пред полетувањето се пожалил на технички проблеми на леталото. При процедурата за полетување авионот го прегледува прво механичар, потоа го прима пилотите кои повторно ги тестираат системите на авионот и секако ако авионот не е исправен, пилотите треба да полетат. Знаете. Тука се сомневам дека полетале авиони, пилотите со неисправен авион, ризикувајќи ги своите животи и животите на патниците. Знаете. Малце е неверојатно. Одговори на сите прашања за оваа голема трагедија се очекува да дадат двете црни кутии. Во меѓувреме, неколку авиокомпании ги забранија летовите на нивните авиони над оваа област поради безбедносни причини.